Најдоцна до понеделник ќе се знае дали ќе се поништи изборот на директор во Центарот за култура Антон Панов во Струмица или ќе остане одлуката Бубев да биде раководител на оваа институција. Ваков договор е постигнат на денешната средба меѓу незадоволните струмички актери и министерката Ирена Стефовска, која подлече дека ваквите реакции укажуваат дека е потребно ново законско решение кое е во постапка. Се договоривме да си дадеме време до понеделник за да го најдеме најдоброто решение во интерес на ансамблот и на Центарот за култура во Струмица. И за уште нешто многу им благодарам, за фактот дека со нивната гласност ми помагаат и мене и на сите културни работници во земјава, законот кој што е во процедура, новиот закон за култура, што побрзо да биде донесен. Струмичките актери јавно се спротивставија на одлуката изборот за директор на оваа културна институција да биде Васил Бубев. Кажаа дека нема да отстапат од нивното барање да се именува друг кандидат, оти според нив сегашното решение е несоодветно и нема допирни точки со културата. Доколку не се слушне нивниот глас, најавија и протести. Нашата позиција како иницијативен одбор е тоа да не отстапуваме, да биде сменет веќе назначениот директор и да се оди во насока на распишување, односно на отповикување, негово отповикување и раскинување на конкурсот. Ако до понеделник не бидат решени одредени работи и не одат во насока во која е нашата крајна ултимативна цел да биде тргнат од директорското место господинот Бубев, ќе пристапиме кон порадикални мерки, како што се непослушност, протести и така натаму. Актерите од Струмичкиот театар завчера покренаа и иницијатива „Физкултура или култура“ за поништување на изборот на директор во Националната установа Центар за култура Антон Панов во Струмица, на која се потпишаа над 260 културни уметници, со која побараа да се престане со именување на партиски кадри за раководители во културни институции.